Викендов во спортската сала во Камењане се одржа второто коло на Првата лига бокс аматери во Македонија, во организација на Боксерската федерација на Македонија, а технички организатор беше бокс клубот Шкендија No Limit од Тетово. Во второто коло се одржаа вкупно 19 борби, а учествуваа 17 учесници од цела земја во различни категории: деца, кадети, пионери, јуниори и сениори. Тетовецот Александар Ристовски во бокс клубот Шкендија членува околу 6 месеца. Оваа борба за него беше втора. Тој претходно победи во првото коло кое се одржа во Куманово. Јас сум тренер на Александар од Бокс Шкендија клуб. На Александар е вториот меч, на противникот е 40 и нешто така. Значи, ние сме многу задоволни од Александар. Треба да продолжи вака. Значи, битно е кај нас, не е многу битно победава, туку е битно да просперира, погоре да оди. Бокс клубот Шкендија No Limit од Тетово е фаворит во двете кола во Првата лига бокс аматери во Македонија со најмногу добиени поени. Инаку во овој клуб, кој функционира веќе 10 години, тренираат околу 35 члена, а 13-тина од нив активно учествуваат на натпревари.